Лога пропушти уште една прилика да ги продолжи шансите за понеизвестна борба за обстанок во второлигашката конкуренција, откако во неделата загуби со 1:0 од екипата на Беса. И на ова надпревар домашните фудбалери се мачеа на теренот во настојувањето да постигнат гол, но едно поради несналодливост, друго поради немање среќа во пресудните моменти, не успеваа да покажат ефикасност. А кога на свој терен не може да се затрсе противничката мрежа, тогаш казната стигнува како непишано правило и поразите се неминовни.